Вечерва во 21 часот, ексклузивно во отвореното студио на 1 ТВ, гостин Гордана Анкуловска. Отворено за подемот и падот во кариерата, за судските процеси во кои е обвинета. Дали го осудува бегството на Груевски и дали тоа ќе предизвика откривање на нови вистини. Гордана Анкуловска, ексклузивно на 1 ТВ, вечерва во 21 часот. Гледајте не!